Што имаме во следниве месец, месец и половина на маса пред нас? Што е понудата? Понудата е да продолжиме по овој пат и на еден начин со гласањето за оваа опција на претседателски избори, не да гласаме за Слево Пендаровски, туку да дадеме дополнителен легитимитет на ова што екипата предводена од Заев го направи, за што се залагам јас и целата екипа што изминативе две години е околу мене, зборувам по промената на власта, и што може да очекуваме во наредниот период, во зависност од тоа која политичка опција ќе го добие мнозинството на априлските и мајските претседателски избори. Они нудат или стагнација, или изолација, и тоа го имавме 10-15 години уназад. Ние бевме најизолираната паланка, енклава на Балкан. Ја ви тврдам дека прашање големо дали Македонија може да издржи уште една нова длабока политичка криза, каква што имавме и минатата, па и предминатата година, кога ни упадна во парламент на 27 април, да не тепаат, па со намера некои да бидат физички ликвидирани.